Семејството Петерски од Прилеп се едни од редките во Македонија кои веќе три генерации се занимаваат со спортот ориентација. Приказната ја започнал Владимир Бабовски, кој потоа својата љубов кон планините ја пренел на својата ќерка и внукот. Љубовта е слободата, убавината на природата, хоризонто кога се гледа тој ослободува секаков замор. Навечер кога ќе се пристигне на превар, попладне навечер, многу пати дошваќа, ама љубовта то искиснуваме до гола кожа вака. Јас до пред година две што се вели такмичев во категоријата најстара што имаше. Ориентацијата, поточно спортската ориентација е, можам да речем, слободно единствениот спорт каде што во исто време на исти надпревар можат да се надпреваруваат сите членови од семејството, значи од дедовци, баби, па родители, па и деца. Кога еднаш ќе ја засакаш и ќе влезе ориентацијата во семејството, тогаш слободно можеме да кажеме дека веќе нема крај. Единствено, потребна е љубов кон природата, без страв да приоѓаш кон запознавање на нови терени, пред се кондициона спремност и добро читање на карта. Мојо прв надпревар беше во Крушево и го истрчав на две години. Само две годинки имаш? Да. Кој место го освои? Прво место. Сега колку години имаш? Сега 7,5. Постојано тренираш ориентација и трчање? Да, постојано е тоа. Петерски беа учесници на петтиот поред меморијален меѓународен надпревар по ориентација, кој започна вчера во центарот на Прилеп, на кој учествува околу 150 надпреварувачи од 11 држави. Овој надпревар ќе биде тридневен надпревар. Денес е спринт патеката. Ги очекуваме гости, односно надпреварувачи од 11 земји. Стартот ќе биде во 4 часот. Патеките ќе бидат долги од 1 километар до 3,5 километри. Надпреварувачите треба да бараат контролни точки низ центарот на градот со помош на мапа и на компас. Учесниците со мапа и компас во раката трчаат низ градот и ги бараат зададените точки на кои што требаше да се чекираат со посебни апаратчиња кои што ги носат на рацете. Јас се занимавам со ориентација една година и спортот е прекрасен. Многу треба да тренира, бидејќи ако нема конкуренција, нема да има добро време во трчањето. Ти ние трчаме со мапа и со компас, треба да се снајдиме. Денеска се одржа долгата трка од околу 7 километри која се одвиваше околу вештачкото езеро кај Прилеп. Странските учесници ги имаше најмногу од скандинавските држави, каде е и родното место на овој спорт. По трет пат сум во Македонија на овој надпревар. Доста е забавно тука. Во Белгија немаме вакви терени. Ориентацијата е трчање низ различни терени и затоа тука ни е многу убаво. Ориентацијата во Македонија е се уште млада. Сакам идната година да дојдеме повеќе луѓе тука и да придонесеме таа да се развива. Спортистите знаат да трчаат, но им треба техника. Кај нас ориентацијата се учи на училиште и нема некој што не е запознат со неа. Утре, третата трка, која што е со средна должина, ќе се одржи во населбата Варош и Ридот Маркови Кули.